ова милениче е вистински избор за сите генерации. Па токму затоа Стефан Кирков сподели неколку корисни совети за правилна нега на оваа раса. Но што конкретно за овие бул раси, што се со скратени вилици, да кажеме на народно кажано сплешкани вилици, имаат потешкоти во дишење. Тоа ги прави да ние мора да внимаваме кога ги шетаме нашите милениче, миленичиња од овие раси исто каква и се нагираниме. Јас моето искуство кое трае 20 години во одгледување на оваа раса препорачувам да се шетаат во утринските часови и во вечерните часови каде што температурите не се толку високи, кучињата да бидат дома под клима, да имаат цело време свежа вода и никако нели да не се изложуваат на оние 40 плюс температури. Патувањето со миленик за секој еден собственик е вистинска забава, но и голем предизвик. Важно е да имате предвид дека патувањето може да биде стресно. Па токму поради таа причина претходно се препорачува консултација со лица стручни во оваа област. Од причина што нели француските булдози сите кучиња ни се фамилиарни пријатели, се дел од нашата фамилија, ние мора да водиме сметка нели се ги поведеме со нас и на одмор, топу и тоа и го препорачувам на сите затоа што летување со француски булдог е навистина интересно и со било друга која раса која нели го дозволува тоа да може да патуваме со нив. Препорачувам да се изведе на целокупна документација која подразбира интернационален пасош, сертификат и микрочип, кој е услов да кучето помине преку граница и сите собственици апелирам да имаат таа документација да бидат спремни на граничните премини да се соочат нели со регуларен премин на милениците. Во однос на како да летуваме со миленик, доколку идеме на море, значи јас препорачувам да не ги носиме на плажа во оние жешки периоди кога се, него тоа да го правиме во поподневните часови и веднаш кога има онаа хигиена после искачање од вода да нели кучето се третира со нормална вода за нели да не се задржи солта која знае да иритира кожата и да направи проблем кај одредени раси на кучиња. Хигиената во летните периоди мора да се третира кај одреден раси на кучиња, конкретно веќе разговараме за францускиот булдог, затоа што самото крзно е изложено на овие жешки температури и знае често пати да се митари и оние кучиња кои имаат долго крзно, препорачувам носење кучето на груминг да се изведе на подлака која знае да биде многу непријатна за кучињата, им создава дополнителна топлина, која тоа како им отежнува во дишењето, во нивната температура која не сме да има да биде нели преголема, така да 2-3 пати четкање во денот, вадење на подлаката и што повеќе бањење кучињата со шампон, но со кучешка пеха вредна, значи оној шампон професионален за груминг на кучиња. Обезбедете им ги потребните услови на милениците. Внимавајте на препораките и безгрижно уживајте во патувањето ова лето.